Морам да нагласам дека ми е огромна чест и задоволство што после долго време се враќам во мојот матичен клуб со една функција која што изискува огромна работа, огромно пожртвување. Мислам дека со моето искуство како фудбалер и во оние средини кои што ги променив, можам со многу да помогнам во оваа функција. Победа е клуб со традиција, клуб кој што заслужува да биде многу подобро пласиран од она кај што е сега моментално. Ние ќе се потрудиме да тоа го оствариме во најкраток можен период. Мислам дека околу играчкиот кадар сигурно дека ќе доведеме засилување на прави кои што ќе одигнат квалитетот на нашата игра и дека Победа во следната полусезона ќе биде рамо до рамо со нашите најквалитетни екипи во Првата македонска лига. Сигурно дека овие нови луѓе кои што дојдоа во Победа дека имаат своји приоритети и своји примарни цели. Значи, тоа е стабилизација на фудбалскиот клуб Победа. Ние ќе се трудиме оние работи кои што функционираа добро во клубот да продолжиме да ги работиме исто така и можеби уште подобро, и оние работи кои што помалку добро функционирале да ги доведеме до совршенство или да грешиме што помалку можеме. Јас се надевам дека комплетниот играчки кадар ќе го имаме во најскоро време, значи во наредните 4-5 дена, ќе бидеме комплетирани и шефот на стручниот штаб ќе има на располагање комплетна екипа која што ќе може да ја спреми за пролетниот дел од првенството.